Ете така, може би го слушнавте мојот колега, ајде веќе, ајде така е, ајде си направивме одличен муабет, ајде, и заврши уште едно полуфинале во кое што мојата Данска не успеа да се пласира во финалето. На вистина е еден пенал кој што не требаше никако да се суди, едно големо у за судијата, Игески знам дека погрешив, но тоа е. Добро, добар ден и добро ни дојде слушателите во оваа емисија и веднаш стартуваме со наш гостин. Нема тука чекање, порано имаше една емисија спорт музика, предходно имавме музички гостин, сега одиме директно на фудбал. Наш соговорник, на моје огромно задоволство, е доенот на спортското новинарство, не само македонско, туку и балканско, поранешно југословенско, тоа е колегата во пензија Атанас Костовски Таско. Добар ден и повелете во емисијава. Добар ден и овде е поприлично топло. Како е во Прилеп? Па не само топло, туку и станува жешко, меѓутоа не ни е прв пат, ние повозрастниве, да кажам, сме навикнати и на топло и на ладно, па мислам дека ќе се издржи. Добро е, под исто сонце сме, а интересно, од прилика исти фудбалски градови сме. Скопје, Вардар второлигаш, Прилеп победа второлигаш. Што му се случи нова на македонска фудбал? Добро, европското првенство е во центар на вниманието, меѓутоа рака на срце, она домашното повеќе е било и повеќе боли. До кај стигна победа и до кај стигна Вардар? Да, и ќе разговараме и за победа и за Вардар, имаме во предвид и тоа, меѓутоа европско првенство си е европско, цел свет гледа фудбал, сите очи се вперени таму каде што се најдобриве екипи, сега следи финалето, вчера беше второто полуфинале и вака би почнал, колега Костовски, најтешко прашање ви поставувам на самиот почеток. Беше ли пенал или не? Не, без прашање, јас ке речам, уа, судија! Истото и јас го кажам. Е, така. Ајде гласно уште еднаш. Уа, судија! Уа, судија! Уа, судија! Мене ме подсетува на 1968 година. Добро, не знам, колега, дали роден, кога си јас тогаш бев на службена задача, го коментирав. Јас па да речам, сум бил некаде, може би, во Пелени. Добро, да. 1968 година во Рим игра финале на Европското првенство Италија и Југославија. Југославија претходно да совлада Англија во Фиренца со 1:0. Имаше еден судија, се викаше Динс. Тој едноставно ја динствува југословенската фудбалска репрезентација, како во онај експрес вонец да ја стави, не дозволи да игра, судеше и пресудуваше на штета на Југославија во корист на Италија, како што сироќе тоа го направи Мекеле. Мислам дека ќе се врати тој во Холандија, меѓутоа ќе му биде срам и да излезе да прошета. Вистинските љубители на фудбалот сироќа на сите страни на светот, тамо кај што се гледаш овој директен пренос, кажа дека пенал не постоеше, срамно е што и вар системот не беше активиран, или барем ние не видовме дека беше проверен како што треба. Англија заслужува финале, конечно во татковината на фудбалот, ајде повтор па да се радуваат едно финале. 1966-та тоа беше нивно прво на светското првенство на Вембли, но и стариот. Интересно, и тој надпревар сум го гледал, бев асистент на изворедните колеги Младен Делич и Владан Стојаковиќ, лесна им земја, како што им биде лесна, да им биде лесна земја и на моите почитови колеги Тачко Локвенет и Ацуле. Па извореди и Драги Башевски во својата професија, секој на свој начин. Мислам, еве, кога зборуваме за фудбалот, го нема Ацуле, ја нема и она вистинската победа.
Да, така, да, само ве дополнав со Драги Башевски и тој, за жал, почина. Лесна во земја. Тај нема, тоа е тоа. Нема сите, нема да побегнеме од тоа, меѓутоа, ете, драги колеги, се сеќаваме на нив во овакви моменти, биде ги дадува сир, секој од нив силен придонес и некој во футболот, некој во новинарството. Така да судиите, на вистина, се некогаш клучни, иеко велам Англија, по оно што го прикажа и конечно по историјата, по вложувањето, по сето, по атмосферата, заслужи финале, еве да речеме пред англичаните и Муриньо и Вагнер рекоа дека пенал не постои. Колку вам би се вика тоа допаѓа или не, во секој случај пенал синоќа немаш. Да, меѓутоа тука вчера веднаш се прашав кога настана ситуацијата и се веќе во тие секунди се очекуваше одлукава на судијава дали пенал или не, и кога покажа на белава точка имаше реакција од данците нормално и очекував во тој момент судијава да ја искористи оваа технологија и да погледне самиот од повеќе агли, може би сега кој знае колку камери има, но тој одби и воопшто не сакаше да погледне, категорички покажа пак на белата точка, дали, дали тука се насети дека, дека нешто не е во ред? Сигурно да, меѓутоа не го командува пак и вар собата. Мислам дека и тие требаше да бидат уборни, бидеќи ти имаат помагали, имаат можност мирно од неколку агли со ново забавување со употреба на таа технологија да се уверат дека не е пенал и они треба понастојчиви да бидат. Меѓутоа, веројатно, ајде не речеме неспорски тоа, дека постоел некој таен план, ете, поради привлечността на финалето, англичаните и со мала помош на судиите да стигнат до финалето. Инаку, денеска негде видов на некои фотографии, тоа во директот преносиното не се забереша, во моментот на центар шутот, на теренот постоја две топки. Две топки во моментот на центар шутот пред постоја досудувањето на пенолот. Игра имало две топки на теренот. А тоа е веќе повреда на правилата, материјална повреда, и ајде се, никој нема да се жали, сигурно, до студено, престудено, меѓутоа тоа останува за секојаш во меморијата на сите оние што го гледале, тој полуфинален надпревар. Да, со еден пенал да се одлучува кој ќе оди понатаму, односно не понатаму, туку во прашање едно големо европско финале. Не се согласувам, пеналите одлучуваат, па тие си во пропозициите. Но на вака начин досуден пенал, тоа е неправда. Тоа е кражба, тоа е неправда. Еве, од помладиот колега има едно прашање. Еве, јас да се вклучам во разговорот, сакам да ве прашам. Мене ми е многу мило вака што ве слушам на телефонска линија, кога вие коментиравте, јас премногу учев од вас и морам тоа јавно да го кажам. И кога ве слушав, добивав сила и енергија за да станам јас спортски новинар и јас спортски коментатор. Прашањето ми е, како вие би ја коментирале ситуацијата од синоќа кога покажа на белата точка, кога вие би го коментирале на преварот? Кој би бил вашиот коментар? Човечки е, секој има право да греши. Е, сега грешката, за да се избегне, да нема последици. Во времето во кое живееме, да речеме, јас веќе спомнав 68, што ни направи тој динс тогаш на Југословенската фудбалска репрезентација. И още ти репрезентацијата не судеше многу видливи фаули, па може би имаше, јас сум заборен, и пенал за Југославија, па се, според пропозициите, тогаш се играше нов надпревар, после два дена Италија победи со 2:0. За да не се случуваат такви работи, бидејќи влогот во фудбалот е неверојатно голем, мислам финансиски, еве само да се подсетам,
UEFA за последното европско фудбалско првенство 2016 година имаше чиста добивка од 840 милиони евра. Од дефиније малку се омрсивме како македонски фудбал, а самата Франција како домакин имаше заработка од 1 200 милиони евра. Велат, пресметале, само да завршам мислата, дека 600 000 тогаш љубители присуствувале на надпреварите како гости во Франција. Секој оставил во просек на 8 или 9 дена околу 160 евра. Така да фудбалот е бизнес, е за да не се случуваат такви неправди, бидејќи влогот на еден гол е неверојатно голем, е воведен тој вар систем. А синоќа, жолт картон или црвен, ете, заеднички верувам е мисла на сите љубители на фудбал и вар системот синоќа заслужи црвен картон. На социјалните мрежи веднаш по надпреварот се појави една фотографија од кралицата на Англија како седи во вар собата и тоа беше главна тема по надпреварот. Не слушам, каква е фотографијата? Кралицата на Англија како седи во вар системот и не му дозволува да функционира. Добро, јас се следим една друга карикатура, пак малку од 1952 година од Олимписките игри во Финска, во Тампере, игра Југославија и Советскиот Сојуз, тоа е време Тито Сталин, за по младите, тоа е време на Инфобиро, првиот надпревар 5-5, во вториот 3-1 за Југославија, тогаш цела Југославија покрај радиоапаратите, карикатура во борба, слуша Сталин радиопренос и со секира го крши радиото. Тие времиња се добре, карикатурата, парно кралицата е сила, она нема веројатно некоја законодавна, не знам каква сила, меѓутоа, ете, доволно кажува се тоа. Фудбалов колку е голем, дава е инспирации за се и се што па и за карикатури. Сигурно. Ве праша помладиот колега во врска со вашиот коментар во одредени ситуации, конкретно да, за ова синоќа, дали спортскиот коментатор, новинар, се подготвува за нешто за да го коментира ако се случи предходно или тоа е момент на инспирација во самиот момент? Сега, вака, добро, веројатно имаме и доволно време и простор, може имаме да сигурно се поправиме момент, добро. Нема ограничување кај нас. 1984 година во преседно Олимписките игри во, ајде, тогаш нашето Сараево, беа тоа најдобрите организирани олимписки игри до тогаш во историјата на олимпизмот, на зимскиот особено, и ерата имаше подготовки околу реализацијата на преносите. Ерата тоа беа сите центри, Скопје, Белград, Загреб, Љубљана, Сараево, Титоград и така натаму, техника заедничка, сето да реализиравме на вистина олимписки игри за паметење. И во подготовката на коментаторската екипа правевме некои као семинари, се собиравме од време на време во Сараево. Мене ми беше дадено домашна задача вовет на телевизиски пренос. Значи, оние први минути во влегувањето на преносот, онакоја добар ден, добро вечер, добро утро, драги гледачи, слушатели и така натаму, се до првиот свиреш на судијата, до почетокот да натпреварат, што да каже коментаторот, како да влезе во преносот. Значи, подготовка е потребна, дури и за тој дел, да речеме, ајте, скокови на Игман имаше олимписки, времето е, и се тоа, скокалдицата е толку долга, такви скокови, пропозиции. Ама што ако падне магла? Нема надпревар. Што тогаш коментаторот, како да се снајде? Или што да каже, како да го отпочне преносот?
Znači, mnogo varijanti, da, treba da se podgotova komentatorom za svega situacija, osobeno treba da ih poznava propozitivite. Se sjećam u ovoj moment svega, nede nadprevar Bregalnica i Siliks od nadprevarite na makedonskoj futbolsko prvenstvo, ali to je nekada u vreme koga po našata po televizija Skopje ne beše, znači po zajedničkata federacija, ima meni na programata Telesport. Имаше онај спорен момент за студиите. И интересно, на тој натпревар Давидков, не, во понеделник беше емисијата, Телеспорт, тоа е ден по спортскиот викенд. Така да, јас мислев четврток по европските натпревари во среда. А, да, тоа сигурно. Не, меѓутоа спориме со на редовна програма, тоа е уште од времето на јерата на Југославија, на федералното наше живење. И Давидков шутира слободен удар, топката удара во гредата или во директ, мислам во гредата, се враќа до него, директно шутира, значи не игра ниту еден друг фудбалер, директно шутира, постигнува гол. Судијата го признава голот, радост, извореден, сите стануват, аплодираат. Значи, во тој момент, судија, помошници, делегат, тренери, фудбалери, никој не ги знае правилата. Утредента, ние во Телеспорт, не знам, ајде да речеме се сеќа, може би Гоце Попе беше, или не знам што, меѓутоа, јас од секојаш во подготовки да си носев еден приручник на правилата фудбалски, студентски, Анчевски, мислам, издадено во издание на Фудбалскиот сојуз на Македонија, еден приручник, и таму пишува убаво дека не смее произведување на слободен удар, на пенал и не знам што, фудбалерот да игра два пати со топката. Воздух е директот или гредата. Значи, ако голманот, како синоќа при изведувањето на пеналот, ја одбиеше топката, Кейн имаше право да игра повторно, регуларно даде гол. Меѓутоа, ако се одбие топката од гредата, од директот, од стативата, што викаме, и директно повторно истиот фудбалер упати, шути, постигне гол, тоа е неважечки гол. И во тој, значи, наш Телеспорт, по таа анализа, ние констатираме, се докажа, се разбира, дека тоа не е гол. Така да речам, дури во убавината на фудбалот и судиите некои грешат на правилата, има материјални грешки кои можат и на крајот и да бидат или фатални, или за некого пак и користни, се разбира. Така да подготовка на коментаторот е секојаш потребна, особено мора да знае оне што се вели партитурата, тоа е пропозициите на надпреварот, што е она, што може да биде правило, што не биде правило, да познава материјата со која работи. Младен Делич, кога ја гледам она славна негова снимка со негов коментар во последната минута кога беше постигнат тој гол, за Југославија, ми изгледа дека Младен Делич со душа го чекал тој момент кога тоа ќе го каже. Сигурно. Те интересува, јас со колегите по возрастите, иначе, еве, малку историја, ако не сте знаеле, првиот радиорепортер во Македонија од фудбалски надпер, што вршил пренос, тој е вашиот сограѓанин, Коле Чашоле, како председател на Фудбалскиот сојуз на Македонија, како главен уредник на радиото, Вардар, Македонија и Победа, пред да се позиционираат да биде Вардар, го врши првиот пренос. Младен Делич се подготвуваше, бебе во иста соба 1998 година во Аргентина, светското првенство,
и за финалето заедно во основа да се подготвува, би вели Костовски. Ја се подготвувам исто. Дали е Трешнерка и подсусед, или Аргентина и Холандија, тогаш финалето беше. Јас во тој момент работам, пренесувам се едно. Сакам луѓето да ме запаметат по добро завршена работа. Се едно, дали е тоа финале на светско првенство или надпревар од втора, да речеме, фудбалска лига. Сакам луѓето да ме запаметат по добро завршена работа. Може би тоа ќе ми биде последниот пренос во животот. Е, сега да се вратам на надпреварот. Имаше човек од повозрастите секој нешто да научи, да купи, да треба добро да слуша, само и да слуша и да гледа, се разбира, и да прави филтер што треба да задржи, а што треба да отвори. И тој надпревар Југославија, Бугарија, поради лоши временски услови, јас не успеав да стигнам во Сплит и го работев од студиото во Скопје. Многу преноси, ние велиме тоа офтио, слушалки на увото, се слуша коментаторот, ако има, како водич, ако нема, не е тоа што слушаме само меѓународниот тон. Јас го слушав младен. И оде спротивно од неговиот коментар. Тој се предаде рано дека нема шанси. Јас пак, поучен од преворот Југославија-Грција, 1972 година, онда 74-та, тој се играше во декември 73-та година, Југославија требаше да совлада Грција со два гола разлика за да се избори мајсторска со Шпанија. Па на 13 февруари 74-та година во Франкфурт, во 30-та минута Каталински постигна гол 1-0 за Југославија и играше Југославија тогаш на светското фудбалско првенство. Меѓу фудбалерите беше и нашиот Кирил Дојчиновски, а тогаш пак председател на фудбалскиот сојуз на Југославија беше Перо Коробар. Испомнувам нашите македонци што се составе дел од историјата и на југословенскиот и на македонскиот фудбал. И така да речам дека да тој надпревар Грција и Југославија, Караси постигна гол во последната секунда, што се вели, и победивме 4-2. Интересно, на тој надпревар јас градев стратегија дека можеме да постигнеме два гола и ги броев секундите, уште 30 секунди за тој четврт или втори гол и така натаму, и падна голот. И реков, ако беше тогаш така, зошто и да не се случи и сега? И некако чувствував оптимизам, младен се предаде едноставно, јас пак викав уште толку секунди надеж за тој гол и падна тој гол, а младен остана во историјата стора. Јуди, ја то могуче? И то не го види дека, мислам, Радарович или не знам кој го даде голот, тој не го виде и праша, вика, ко, то се слуша убаво. Значи, вие бевте тука непосредно до него, на тој меч? Да. Па, мислам дека е веројатно од некој од асистентите. Се седам, јас, еве, на Бембли, како што реков, 66-та година, бев асистент на Младен Делич, на Владен Стојаковиќ, тогаш Англија ја слобода, Германија со 4-2, продолжеци, имаше еден гол, дали е гол, Абрамов в студијата и после долго време се прикажуваше. Тој немаше толку ни повтарање, таа техника, телевизска техника, ни вар систем, оно што ќе виде окото на студијата, тоа е тоа. Да, така то... да мислам дека искуството порекуваш може да те извади, па дури добро. Што се вели, може и некојаш и во погрешна насока, меѓутоа, веројатно сепак ќе даде преносот или играта можност да се извадиш на време.
Мене ме интересира на овие години како можете точно толку да ги памтите и надпреварите, па дури и датумите, па и рековте и секундите, минутите. И мињата не сгрешивте ни едно име. Раданович беше стрелец за, на тој гол за Југославија кога ја победи Бугарија 3:2, а Младен Делич го... Ама иве, не, никој работи се паметат. Да речеме, Каталински го постигна тој гол и Југославија се квалификува за светското првенство. И се враќаме сега во авионот од Франкфурт за Белград, а последниот авион од Белград за Скопје, тоа беше во 23-4, не знам колку часот. Во секој случај, последен авион од Белград, текојаш беше за Скопје. И во авионот колегата, снимателот на телевизија Белград, Топличич, снимаше некои инсерти, разговори со фудбалерите, убава атмосфера, и јас забележував дека никој не направи муабет со Јосип Каталински со стрелецот на голот. И му велам едно време, топ, да молам, ајде, за телевизија Скопје да направам еден мал прилог. И отидов со Каталински, направив муабет и се разбрав што е работава. Би го седал, материалото одеше на Југословенската програма. Мислам, стрелецот на единствениот гол заборавија да го снима. Знаеш, имаше малко, ајде, стите со своите, овај босанец, овај македонец, там и бе, па се сетим ја на него. И така и успеав и да влезам на програмата на Српското јазично подрачје. Ја спомнавте таа 66-та година кога единствената титула ја освои досега Англија, па дали некако се совпаѓа и ова најново време пак Англија име, како да, о... да некој ја форсира да биде прв пат европски сега шампион? Да, да, интересно, ова е второ нивно големо финале. Единствено беше за светското првенство и успеа тогаш, сега кој знае, може би ете ке успеат. Па и италијанците, инако до сега, ајде да се приседам се и да не, сега да не сгрешам. Шпанија и Германија, мислам, по три пати биле првци, Франција два пати, а по еднаш Советскиот сојуз, Италија, Португалија и Чехословачка 1976 година во Белград, она панелинка, голот при изведување на пенал против Германија, иначе Југославија водеше против Германија со 2:0 во полуфиналето, се појави еден фудбалер, 4 гола ни даде, Југославија изгуби 4:2. А потоа во Холандија изгуби во полуфиналето, се играше во Загреб од Чехословачка, да, тоа Чехословачка беше тоа. И потоа за борба за третото место Холандија победи Југославија. А интересно, од 1980 година од првенството во Италија не се игра веќе натпревар за третото место. Еве и образложение зошто. Тогаш во борбата за третото место Италија, Чехословачка, немаш интерес ни од телевизиите, ни од пак домакинот во Италија, гледачите, во финалето Германија и Белгија играа, Германија победи со 2:1. Има еден интересен момент, не знам се новија, те подсетив на при гостувањето на кај колегите на 903 на Скопското радио го кажа, па Хико кажа би сега, значи од тогаш не се игра за третото место. Пропозициите тогаш беа се игра нов надпревар и во тамо негде при крајот на надпреварот Хрбуш постигна гол 2:1 за Германија, а до мене беше коментаторот на Бугарската национална телевизија Николај Колев Мичман, еден многу добар другар. Немавме проблеми како што сега што ги имам со Каракачанов или со
Бойко Борисов, се разбирахме добро, и излегува од кабината и вели, а мамката на тој хребаш вика, ми извади една командировка од джева. Демека една дневница, утре ден да си играше новиот набор, ќе го продолжуваме престојот во Италија. Беше многу, многу вака човек со широко срце, убав човек, се вика, се кој знаеше да се навшегува, да речеме, заедно бевме на Олимпијадата во Бихен 72 година, а тоа е со 10 марки, влегуваме Бон во ресторанот, а јадеш шведска маса, јадеш колку што можеш. И влегуваме, и са исправиме сендвичи и за попладне нешто да имаме, ходиме на некоја олимпијско борилиште, и излегуваме од ресторанот, а влегува колегата Никола Солдатот, а мичманот Николај Колев му вика, а бе, Николај, што правиме, бе, вие овие немци многу даваат, а солдатот му вика, а бе, мичман, бе, тие не даваат, вика, ние многу взимаме, вика, така е проблемот. Косовски, значи, многу спомени од новинарство. Сега ќе ве подсетам на ваше гостување, на наша покана. Далечната 94-та, овде во Прилеп имаше едно радио Соник. Ве поканивте, мислам дека дојдовте со сопругата, со својот автомобил. Имавме цел ден на располагање и предвидено да нашиот разговор да оди во Етеро, значи на програмата на тоа радио Соник. Се сеќам тогаш требаше и предвидовме, ние зедовме десетина столчиња на заинтересирани новинари од цел град да присуствуваат на разговорот и да поставуваат прашања. Но наместо 10 дојдоа неколку стотици љубители главно на фудбалот и на победа, така што ве отсипзува па со прашања, со прашања, со прашања. И наместо еден час, 4 или 5 часа, не знам, до недолет беше тој наш разговор, таа наша средба. Се сеќавате, бевме потоа и на Волипа, да, Наручек и така. Добро, не е толку далеко тоа, 94-та година. Инако со Прилеп ме вразуваат спомени токму од моите телевизиски почетоци. 1964-та година, добри, ја малку у новинарството, пред тоа сум во студентски збор, па во Младборец. За 11 октомври, телевизија Скопје немаше, тоа е своја редовна програма, правев една репортажна белешка од браната, од езерото. Вештачкото езеро. Да, а игра победа и Борат Чачак, и не знам, и Крагуевец. И на тој натпревар, јас со тоскиот снимател Добривеј Ѓорѓевиќ, тамо негде за еден гол седнат во Ладовина, вршев пренос. Вршев пренос за себе. Тоа ми е всушност првиот пренос, подготовка за оно што потоа следува. Од 14 декември 1964 година почнува редовна програма на телевизија Скопје, а сум учесник во првиот дневник. А следната година, 1965 на 25 октомври, првиот директен пренос, Вардар, Црвена звезда, 2:0 за Вардар. Значи, првиот сушност, подготвителен пренос, го правам со фудбалерите на победа, затоа потајно бев и голем навивач на победа, тоа покојниот Ацоле најмногу добро го знае, и сум помагал на победа и преку спонзори некои и така натаму. Меѓутоа, ми е криво што ете во ова година кога македонскиот фудбал е присутен на Европското првенство, победа, како да речам, се мака мачи во втората лига, пара дури е иззад моето китко од Пекчево на табелата. Не знам што се случува. Јас, да речеме, не слушам ништо од Хари Чиристевски, поранешен председател на Фудбалската федерација на Македонија. Па
Некоја ше витаминка, па тутрускиот комбинат, па пиварница, па не знам што. Очигледно е сепак во магијата на еден човек. Некој кој треба да ги спои, да ги соедини, да ги убеди. Ја мислам дека победа несто априле, неслучено беше на фудбалскиот град во Југославија. И така го викавме и така се гордеевме ние по бројот на жители и по посетата. Па има во документацијата на телевизија Скопје, на македонската телевизија сега, инсерти од надпревари, кај што она трибина беше преполна. Не знам само... Не знам, да, за, е, зато е Варда Второлига, зато што е победа слаба. Силна победа, секој знаеше и силен Вардар. Тука лежи одговор на прашањето зошто и Вардар, зошто и победа се, ајде не речам, фудбалски за никаде, чим се второлигаши, а со такви брендови, со такви имиња, тоа е, мислам, срамотен за сите кои на некој начин се близки или го сакаат Вардар или победа. Сакаме да ве прашаме едно прашање и очекуваме ваш искрен одговор. Овде си ги прашуваме во текот на нашата емисија која што работиме заедно на Европско, сите наши гости кои што се фудбалски тренери, стручнаци или работници, фудбалери, некогашни и сегашни. Што мислите вие? Кој е поголемо дерби или кој е најголемо дерби? Вардар победа или победа Пелистер? Од секојаш по бројот на посетителите, по привлечноста, по мирисот што се вика на фудбалската игра, па и неизвестност, биле Вардар и победа. По постигањата на југословенската фудбалска сцена, тоа е Вардар и Пелистер. Има разлика. Значи, Пелистер успеа да стигне до првата лига. Победа не успеа. Да, знаете, но за по дерби... пропозиции се тоа. Тоа е она мерило, вика, да добиеш таква награда, ти треба тоа и тоа да постигнеш. Да, значи, Костовски... Пелистер успеа. Костовски, јас да се придодам овде малку пристрасен да бидам, ако го земеме дерби, како дерби, прв предуслов за дерби е публиката, па мислам дека победа и Вардар не само во Прилеп, туку го имаат преполнето стадионот и во Скопје кога е гостувала победа. Да, точно е тоа, меѓутоа во историјата на македонскиот фудбал сепак ќе остане забележено 23. мај 1992 година или трета, ајде сега. Трета. И она прво финале. Трета беше првото. Прво финале Вардар Пелистер 1:0. Пон стадион, амбиент, секако што треба, како да наликува, да речеме, на една држава која ете под самостојно да чекори. Тоа беше вистински фудбалски празник. Со сите нишани. Да. И од посета, и од квалитет, и од атмосфера на трибини. Да, тука беше и председателот Глигор, сеќам, тој го додели и пехарот. Да. Меѓутоа, сакам да кажам уште нешто. Во 60-тите и 70-тите години од минатиот век, кога Вардар претежно играше во прва лига, но отпаѓаше и во втора, а во втора лига ја чекаше, го очекуваше победа, за да биде тоа дерби. Па јас во последниве години некако истражувам во овие стари броеви вестници Нова Македонија Вечер и Белградски спорт, гледам дека имало секции, сега неверојатно за овие млади генерации ќе звучи, секции на навивачи на победа. Секција на навивачи на победа во Скопје, секција на навивачи на победа во Битола, во Кавадарци, во Штип и на други места. Добро, мој еден близок пријател Хаджи Василев, голман беше заедно учен во гимназија во Кочани, беше голман еден од најдобрите во тој момент во Југославија. Така да, еде, поради тоа што имаш и Кончанчани, имаше секции таму и онаму, како и што за Вардар. А победа или Прилеп, широм Југославија, која ќе се спомнеше за фудбал, едно беше. Тоа е најфудбалскиот град. Затоа што секоја слика од надпревар во Прилеп значеше полни трибини.
А фудбалот се игра за гледачи, секако. Па, Костовски, јас ги собирам тие материјали, за посебно ме интересираат навивачиве, како целна група, не сегашниве навивачи, туку оние поранешните, тогаш немаше комити, не беа именувани тие навивачи, туку едноставно навивачи, и има еден прекар, имале еден прекар овде во Прилеп, ги викале борини. Она борина што се користи за подпалување на оган. Ги викале борини, бидејќи толку биле прегреани за победа, не можеле, едноставно животот им бил победа. Без победа не можеле. И сега се разбира се во пензионерски години, па тие ми ги кажуваат тие приказни, и има многумина кои што верувале или не, на стадион оделе секој ден, а кога во недела се ближало некое дерби, тие оделе уште од изгреј сонце. Што ми изгрева сонцето, вика, одам на стадион, па што бараш, викам, на стадион, кога надпреварот почнува во 17:30 часот. Па вика, да видам дали е добро теренот уреден, ако врнело предходниот ден, треба да се поправи, да се изравни, па да разберам дали ќе игра тој што беше повреден, составот и така, цел ден му поминува пак со победа. Не се потреби се боринки. Има оправдување или одговор на ова прашање? Да пустиве телефони, ови интернети, кај младите многу други љубови се појавија и така натаму. Нема, фудбалот се сака, кога се сака фудбалот, се е лесно. Ете, тогаш доаѓале од рано изутрина и да сечам во надпреварите во Скопје, на оној стар стадион. Па и тонјаници, па луѓе сакај да се префрлат преку трибините, да влезат и без карти, така натаму сега и пари да му дадат некому рече и не оди на фудбал. Други времења се така да треба е само со квалитет. Само со квалитет. Еве што пласмен на нашата репрезентација предизвика. Колку само наши колеги ја почувствуваат убавината на едно големо надпреварување. Во Букурешт 3:40 специјални известувачи од Македонија имаше на надпреварите на нашата репрезентација. Колку навивачи отидоа, добро, забележа рекорд веројатно во испивање на пино, на пиво и така натаму. Меѓутоа, тоа е она успехот, квалитетот, едноставно е локомотива на таа фудбалска композиција. Веќе народот бара квалитет. Не е само она, ја набивам за победа или за Варнар или за Македонија. Сакам да бидам на теренот кај што си и другите. Добро, Македонија е на 23-то место, Турција на 24-то. Меѓутоа, таму бевме. Бевме на Европското првенство. Ја што викам, кај се комшиите наши? Грција, Албанија, Србија, Бугарија, Косово, Босна и Херцеговина. Ги нема. Ние бевме таму. Бе и словенците ги нема, и романците. Ај. Така да, убаво е кога ќе се биде на големата сцена, тоа е добро за сите, а и нашата професија на некој начин. Колку само да речеме сега, низ вашата емисија, низ програмата на јавниот сервис, мора да пофалиме Македонската телевизија, колку само да заборавени фудбалски имиња се појавија. Еве, најдеш работа, ангажман за сите. Многу прашина, да речеме, исчистивме од многу заборавени фудбалски, судиски имиња и така натаму. Работа е, добро е тоа за сите. Штете е што само ова наша држава нема спортски вестник, да речеме. Едно од редките во Европа што нема немен спортски вестник. Штете. Костовски, во една прилика, тогаш кога гостувавте во Прилеп, се сеќам дека ве прашав од новинарот се очекува да биде објективен, не субјективен. Но вие ми рековте, па и тој е човек и ако игра неговиот омилен тим, како што порано беше Вардар,
во таа поранешна Југославија, дозволено му е и да подвикне, да се подизрадува кој ќе постигне гол. Вие на ова европско првенство, освен за Македонија, за кого навивавте? Е, сега малку морам да се подсетам, значи јас навивав и за Победа, ама кога? Навив и за Вардар и за Перистес. Не разбира кога се навива. Сите коментатори навива за своите репрезентации. Нормално е. Значи, беше дозволено, ама притаено, што се вели. Е, кога играат Вардар и Победа, тоа не треба да навиваш. Треба да сокриеш, ако ти си футболското страце ти тука за Вардар или за Победа. Ако играа Звезда и Вардар, а те слуша Југославија, треба да криеш. Ама ако те слуша само Македонија, ќе поднавиеш малку и ќе викнеш за Вардар. Оти Вардар, да не забораиме, беше и силен, затоа што и Тимовски играше од прилеп во Вардар. Екипата на Вардар се афирмира сите фудбалски градови, сите фудбалски имиња од Македонија. Веќе од 91-2 година секој град има своја екипа, има шанса да биде шампион на Македонија и со тоа да излезе на европската фудбалска сцена. Значи Вардар на некој начин во ова на федерално шемејне беше и македонски тип. Сите навиваа за него, сите помагаа да биде. Да речеме, еден од големите спонзори на Вардар беше генералниот директор Василек, спокојниот Јубисев Иванов Дзинго. Од Кратово навиваше за Вардар, односно го помагаше Вардар и добро било, зашто да не. Така да, коментаторот му беше дозволено во федералното живење малку со симпатија да гледа на своите екипи од републиката. Се разбира, репрезентацијата ни беше заедничка југословенска, а во македонското фудбалско првенство сепак тука 50 и 50 требаше да биде наклонетост на коментаторот. Во секој случај, добро е ако не успеат гледачите или слушателите да те откријат за кого навиваш. А нова европско? За кого? Нова европско првенство навивав освен за нашите, се разбира, навивав за данците. Е, тука имате... Навивав за данците, не знам, бивте на Европското првенство 92 година во Шведска, кога победија, ни криви ни дожди. Се знае тогаш Југославија врати од Европското првенство. И мислам, тоа е еден, многу пати сум рекол, еве и да повторам, тоа е едно од најголемите грешки на европската куќа на фудбалот. Немаше тамо, вика спортот, да го разделиме од политиката. Тоа што требаше да има многу политика во фудбалот, таа 1992 година. Мора европските челници на фудбалот да знаат дека фудбалот се стака во таа Југославија, тоа е карана, завојувана. Фудбалот се сакаше и во Словенија, и во Хрватска, во Босна, во Црна Гора, во Македонија, во Србија. И ако Југославија играше, а беше тамо, успеа да се квалификува точно против Данска во група, играше, успеа, тогаш тие месец дена ќе мируваше оружјето ни стара скарена федерација тогаш. Затоа што сепак во репрезентацијата на оптимистот Ивица 8 игра и словенци, и босанци, и македонци, и срби, и хрвати. Европа фудбалска се разбира, па тука веројатно и она другата политичка многу, многу, многу сгрешни. Ама тоа е, отиде. А Југославија тогаш имаше, бидејќи во Чиле таа генерација беше светски првак. 1990-та во Италија, несрećно против Аргентина од пенали, не успеа да влезат во полуфиналето.
имаше тогаш репрезентација, состав за големи остварувања. Инако јас негде се уште чувам влезници на кои пишува Југославија, Франција, Југославија, Англија. Немаше време домакинот да ги печати, да печати нови влезници со името на Данска. Во последен момент ја вратија Југославија. Колега Костовски, помладиов колега што е тука до мене, пред да разговараме, некако имаше коментар, вели Костовски и на овие години немаше да ме изненади ако беше во Букурешт или во Амстердам. Па откаде толку сила кај вас? Гледам ве барат медиуми ве нон-стоп, па немате никаква пауза. Не личите на пензионер? Не, мене ме праша, ми се чини Мишко Иванов од канал 24, дали би коментирал, да речеме, и рехов не, затоа што знам што значи да се биде едно големо фудбалско или спортско надпреварување. Коментаторот у ствари се потврдува или расте, или на некој начин го циментирува своето име во категорија, го бива или не го бива, на големи, големи спортски настани. Е, сега, знам колегите, драги мои, од Македонска телевизија сонувале, како што ја на време сонувал, мојата репрезентација да се пласира на големо надпреварување. Тоа е доживување, тоа е она. И сега, ај да речеме, некому да му го одземе што. Не иде. Прво, не е спортски, не е фер, не е колегијално, не е професионално. А да, малку може и сега да се прокоментира, зашто да не, мислам, ако те окото служи и гласот, мислам, фудбалот исто се игра. Сега добро е, се игра и како во на време пуштија поради корона вирусот и публика, така да амбиентот е сличен. Да. Инаку во врска со големиве новинарски имиња, како и големиве фудбалски имиња, каде да излезете, не можете два чекори да поминете, да не ве сретне некој да ве праша. Па се сеќам и овде кога гостувавте, истото ви се случуваше. Ве прашуваат и за работи каде што и не сте должни да одговорите. Не во вашиот круг, во вашата компетенција. Ве прашуваат, се сеќам и во Победа, зошто овој играч не игра, зошто овој игра. Толку имаат верба и очекувања од вас, и вие во еден момент ми рекоте, се сеќав еден совет, па ете, новинарот не сме да си дозволи да рече не знам. Не да рече не знам. Ако може да се извади нешто да каже добре, рече мене се уште ме сретнуваат некои добро и со задни дамир, ене го викаш Шуријак. Па добро, се уште ми некако доаѓа да речеме да дообјаснам што ми се случи во оној надпревар кога Шукер го заменив со Шуријак. Па тоа бе звучеше толку симпатично што... Ама не. Ама тоа е толку... Ја за себе знам зошто сгрешив, не сгрешив, него зошто ги сменив имињата. Добро, малку концентрација и така натаму претходната ноќ се враќав од Марсилј, Бразил и Холандија, коментирав, па не спиев и ајде да речеме замор. Меѓутоа, не. Јас се подготвував за тој надпревар и дојдов до податок дека на светските фудбалски првенства, за разлика од кај нас во Македонија, да речеме Дарко Панчев, Гојден Станојковиќ игра, а Кирил Дочиновски беше на клубата во Германија 1961 година. Играле 38 репрезентации од Хрватска за на светските фудбалски првенства во рамките на составот на Југославија.
А најмногу на некој начин сум другарувал или сум ги пренесол над преварите на генерацијата на Шуријак, добро јарни, тука сте Джајичи и така натаму. И во моментот кога поведува со 1:0, јас место Шукер изговарам името на Шуријак и го што е најинтересно, запишам Шуријак. Значи, ми дојде посвесно желбата најднаш на таа генерација што најмногу е, речеме, 74-та година и Шуријак и Джајич играа во Германија. Е, сега, канализирав и признав и добре, однага треба коментаторот да се извини и така натаму, и јас и натаму Шуријак, дури од студиото во Скопје ми сигнализира дека сум сгрешил. И јас се извинув и пак си го кажав. И бето е добро, после до крајот успеав. Меѓутоа се Шуријак и тој и многу има Шукер, само една буква нема. И тој дава гол, и тој по лева страна, и така натаму, многу работи се совпадна, меѓутоа што е добро, што верувам ја, ја трна прашината од еден заборавен добар фудбалер, а Шуријак беше сега внимамо на мислина добар фудбалер. Меѓутоа треба да се измениш, составен дел е оној кој работи и да погреши, меѓутоа ако ја почувствуваш грешката, коректно е према гледачот да се извиниш. Многу тешко е во тој момент е веројатно тоа извини да го речам, како што сега биде тешко веројатно на Таља Џафери да каже извините, јас грешив, требаше македонски да зборувам во Европскиот парламент, бидејќи пропозициите, правилата на фудбалот, односно на уставот збори дека македонскиот јазик е официјален за меѓународна комуникација и така натаму, тешко е тоа да се згори, ама од почет према гледачот, према парламентот, према државата, во случајот на Џафери, и он тоа треба да го направи. Добро, еден зборево прашање, извинете, па не би требало да биде толку тешко да се изговори. Се согласувам. Јас тоа сум го правил. Да, ние секогаш треба да учиме од оние повозрасните и од успешните, најдобро се учи. Костовски, сакав да ве прашам за Прилеп. Чинам дека последен пат ве видов пред 5 години, 2016-тата, кога победа имаше прослава на 75 години постоење во спортската сала Македонија, се видовме на покана на Ацуле. Долго, да, точно е, долго време, јас бев малко и поактивен, пишував во Слободен печат и најнаш реков, има проблем Фудбалскиот сојуз на Македонија, односно Федерација, ќе се појават најнаш две победи. Бидејќи според она казна, победа требаше да се степ. Да, имаме мал прекин во линијата. Читува на публико, кади да сте за добра забава и незаборавна атмосфера, ова е вистинската песна за вас. Од овој миг во етерот песната на Дарио Угро и Александар Митерски, кој е сигурен хит и оди вака. 3, 2, 1... Kaži
че имавме мали технички проблеми во врска со комуникацијава. Костовски, чинам дека добро се слушаме сега. Не, велам да не прислушкува, а то ти малку удрив на политика, викам да не сечуват малку. Па добро, јас мислам дека беше се добро намерно, иако да не го не малку во политика. Јас сум, сте по пропозиции, како што пише во пропозиции. Да, камо среќа вака и судиве по пропозиции да работат да, во вар собата. Да речеме, да, по пропозиции сечувам еден вака совет, да ги може би слушаат и колеги, особено радиорепортери. Да речеме, Радиве Марковиќ, еден од легендите на југословенското радиорепортерство, тој ми рече вака, немој да заборавиш кога одиш на пренос. Една најлон папка, она пластична, видива, молив графитен, од и составот ќе заврне, немаш услови, дошт, ако со пенкало или ќе се разлие, вики, што ќе правиш? А вака најлончето ќе те штити, и мене ми се случи стварно еднаш во Софија, Европско првенство, ден да истори дошт, меѓутоа стартната листа благодарение на советот на Радио Марковиќ ме спаси. А него што му се случило? Се слушаме? Да, се слушаме, поелете. 1948 година Борис Китрич е починат, он врши директен пренос од или 50-та година, тоа или 54-та, сајде, отидов многу назад, заборев, и врши директен пренос од погребот во Лјубјана. Ден пред погребот ја поминува целата маршрута и по сценарио овде ке застанат, тука почнал да учи школа, тука работел и така натаму, и он човекот во тетрадката напишал со пенкало се. И следниот ден, кога дошел погребот, таков дошт се историло од тетрадката, ништо се разело мастилото и првата реченица. И небото заплака за човекот, бидејќи бил подготвен, го направил својот најдобар пренос и ја доби наградата на Абној за новинарите. Значи, подготовката му помогна, меѓутоа пак и заштитата, и затоа велам, добро е секојаш нешто да се купи, нешто да се получи, да се запамти од повозрастето, поискусните, од школа е школа, меѓутоа практиката и работата е нешто сосем друго. Да, се сеќавате на многу моменти, убавото секојаш и најмногу се памти, меѓутоа, имавте ли некојаш во кариерата некаде некој проблем при коментирањето да ви застане нешто во техника или пак нешто слично? Многу пати. Да ме надладеат некои емоции? Многу пати ми се случило. Еве, две-три работи кажа, да речем, од Берое, од соседа Бугарија, врши пренос на натпревар, Берое, офака Белград. Офака Белград победи со 3:0. Меѓутоа, јас цело време, качене на покрив со колегата Драган Никитович Бебе, врши пренос само за поштарите во Софија, никого не ми стигна гласот до Скопје. Меѓутоа си работев, опите таба да работам и така. Си изработив. Зошто, како, не знам. Ово едно писмо, пишувајќи му на Каракачанов, спомнав предходната ноќ заедно со Влада Булатович, тогаш ВИП, беше директ, председател на клубот, и со колегата Никитович, во ресторанот пеевме, а Булатович е роден пак во Ресен, мајка му била српска учителка, македонски песми, и отпеавме многу убави македонски песми, а келнарот кој што не служеше, ме повика, вика, ајде, Атанас, сака да ме посетиш дома. Отидо дома кај него, а пријавив дека сум отиден, влеговме,
и веднаш во кујната Дирга не однесе на прозорот, имаше радио, го вклучи, зборува радиоскопи. Еве, сакам да ти покажам дека моето радио е вклучено на радиоскопи. Не има и македонци тамо, мислам. Е, сега, дали утредента кенерот не беше на натреварот, не служаше, исчезна додека бевме тамо, што се случи, не знам што. Меѓутоа, мојот глас не стигна до Скопје, стигна само до Софија. А, друга работа, речеме, коментирам некое пливање, Олимписки или од Сеул, и стартан листа, а работев од Загреб, тамо ни беше пулот, ноќе, временска разлика, и во пливање на втора патека Емануела Дела Вале, така се вика, би остана во сеќавање, гледам, он има 34 години, другите имат 18-16, пливањето многу рано почнуваат, особено девојките. И сега најавам на втората патека италјанката Емануела Дела Вале, и сака да речам ветеранка меѓу овие и ја, вретенарка, ветиненарка, не може ветеранка никога да. Еднаш, два пати, три, не ми иде, и полека си зборам сам во себе и пишо ВЕТЕРАНКА, напишав тоа во три утро во Савале, и после 30 на секунди, што е вечно за коментаторот, велам, она е вистинска, триумфално да се кажам, ветеранка во оваа конкуренција. Много, много има други работи, да речеме, се случуваат кога, еве, во Планица 72 година прв пренос, но на скокалница. И сега почна пренос од сонце, убаво, убави кадри, треба да почне серијата, кога ветер и се одлага серијата првите летачи. И јас зборам, што да кажа вече, нема никако. И почнав, викам, ај се во себе, ке коментирам се оно што ќе видам на монитор. И гледам, наеднаш, Младен Делич и Драган Никидович, вака во крупен кадар сте, сончат на сонцето, викам, ова се колегите од Српско-Хрватското јазично подраче, кои овде коментираат, и гледам, чехе, до мене се ги нема во коментаторската места, па шо прават тамо, и спасоносна идеја се сети. Значи, тие рекле, па и јас да речам. Драги гледачи, до почетокот на официјалниот старт на првата серија, слушајте музика од студиото со овие прекрасни слики од Планица. Реков тоа, го исклучив микрофонот и отидов да им правам друштво. Се спасив. А зборам, по половина сати, немам што веќе да кажам. Искуство, само искуство. Да, Костовски, веќе 20 години, ако добро пресметав, сте во пензија. Од 10 април 2001 година. Значи, повеќе од тоа. Да. И тоа отидов... Отидох без право на збор и глас и стас. Суспендиран ме испратија во пензија. Тоа ми е барем најголемото постигнување. Па имате ли сега слободен ден како пензионер? Или не сте воопшто пензионер во вистинска смисла? Добро, се нешто порано во неделата пишував еден коментар, колумна за слободен печат, сега не е нешто, активен сум овие денови, веројатно, за Европското првенство. Инаку, секој денно, во шега, му реков еднаш на бојот поранешен директор Сашо Ордановски, секој ден, викам, одам во бутици, ги посетувам. Стокомак, камп, веро, ќе добиеш, не е задача од дома нешто да прошеташ, да купиш. Така да со маска се разбери, иако сум два пати вакциниран,
И тоа го паметам затоа што се вакцинирам со сопругата во време кога и пратениците се вакцинираат, за разлика од Павле Трајанов што рече дека добил руска, нас ни дојде ред, а ова Пфајзер ја придуке на 15 мај втората. Така да... Без политика не може ниту во кај вакцини, бе. И па не, не, са не е политика, него истиот ден, така му дојде се, Матичиот тогаш рече, ред е, не повика, а отидов, и не се совпада со, со политичарите. Да. И затоа го памтам, мислам. Јас не изјавив, Павле рече. Да, за него зборувам јас. Да, да, да. Па, ајде, Европско првенство е, наша емисија се вика Заедно на Европско, и еден наш слушател во пресетна емисија ми вели, за што ќе разговарате? Јас велам, ќе настојуваме да разговараме што повеќе за Европсково, меѓутоа мислам дека најмногу ќе разговараме за новинарството, и така излезе. Па, ајде да се вратиме малку и на Европско сега на крајов на нашиот разговор. Сега Англија, Италија, финале в недела. Дали домаќинот ќе мора да победи? Ја мислам сепак нема да има Англија таква помош како е што имаше синоќ. Не може да се случи, затоа што ќе биде премногу. Друга работа е сега да речеме што е мотивот кај италијанците. Кај италијанците ќе биде мотивот да не загубат, да стигнат до пенали. Има нешто што нив ги држи во живот. И сега морам ова да го кажам, дека откога ми се јави половина час пред вклучувањето во емисијата, барав еден податок и пронајдов. Италија од 2018 година до сега е непоразена на 33 надпревари. Има уште две средби за да стигнат на врвот. Бразил од 1993 до 96 35 пати беше непоразен. Шпанија од 2007 до 2009 35 пати исто така. Италија, значи, сега успеа да стигне до бројот 33. Иначе во првата петорка се Аргентина со 31 и Франција со 30. Тоа се најуспешните репрезентации во периоди кога биле непоразени. Мислам дека ова е голем мотив, како на Джокович еве денодвете и Вимблден во центру на вниманието, и тој брка некои рекорди и успева во тоа. Така да италијанците, мислам, сакаат да стигнат, да се вратат од островото, од Англија, со 34 непоразени. Значи, во регуларно време надпреварот да заврши без пораз, а пеналите тоа е веќе нешто друго. Да, ќе го чекаме со нетрпение и тоа финале Англија. Тоа значи, тоа нешто како да прогнозирам дека ќе биде неизвестно, дека судијата нема да се осмели да помогне, варот ќе биде многу поактивен и многу повеќе во функција отколку синоќа, ако има такви критични моменти, така да ќе биде сепак срамно на англичаните да им се помогне во тој последен надпревар. Па и ако споредиме Англија со Данска, Англија 50 на милиони жители, Данска 5, тука може би од заочекување беше синоќешната разврска, но сега Англија 50 милиони, Италија 60, па тука се некаде, може би ќе дојдеме до пенали, како што прогнозирате. Добро, да. Зависи. Русија, колку има Русија? 155 милиони. Не, добро. Зависи кој ќе... Во секој случај, квалитетот на самите национални првенства потврдува дека тоа е на некој начин и
uslov da se ima i jaka reprezentacija, zato što nacionalnite prvenstva i na Italije, i na Francije, i na Germanije, i na Španije, pa tije se sušo četirite, se najjaki, tamo je koncentracija na svetskog futbalski kvalitet, među to i domašnite futbaleri koji igraju u reprezentaciji imaju možnost da го подобруваат својот квалитет со помош и на странците. Како што нашата репрезентација благодарение на нашето, на нашите фудбалери што играат во странските екипи, имаме многу подобар квалитет во репрезентацијата отколку оној на Шкендија, на Вардар или на не знам кои други наши прволигаш и добро Вардар е се второлигаш. Кој... Така да мислам тука бројот на населението не игра туку, играат фудбалските буџети, те пак се се врати околу парат. И кој подобро ќе испее химната на почетокот? Добро, ова е веќе посебна приказна за химната. И двете репрезентации пеат како да се во хор, особено италијаните. Добро, италијанската е попеплива, меѓутоа они ќе имаат многу помал број присутни. Да, да. Тука ќе би доносот 5 на 1, сигурно. Добро, да почекаме финалето да дојде, да видиме што ќе се случи. Сигурно ќе има до тогаш што да прочитаме по медиумиве, какви изјави од англичаните, од италијанците. Костовски, тука би го привршил нашиот разговор, бидејќи временски с неограничени. Меѓутоа се надевам дека наскоро пак ќе се видиме или барем да се слушнеме и вака да си поразговараме пак преку медиум. Со задоволство и имаме една фудбалска желба. Бојлете. До година Вардар и победа да играат во Прва Македонска лига. А јас и вие да искоментираме еден надпревар победа Вардар тука на Градски. Може? Најмладиот... Со задоволство ќе асистирам. Не да бидите асистент, вие да го коментирате над преварот, а јас како асистент само да ве надополнувам. Може така? Со задоволство само нека влезат во прва лига. Ето, слушам, Вардар има сега нов спонзор, Самсоненко, и предал клучевите на клубот. Не знам дали и долговите. Камо среќа и победа да добие таков спонзор. Ве добро, ја да сум да речеме сега локални избори. Ја некој не замислен кандидат дека се јави во Прилеп. Гарантирам дека победа ќе влезе во прва лига. Да знаете дека ќе добие гласови за градоначалник. Од победа најуваат и сега дека сигурно одат на прво место и нема кој да ги попречи во тоа и не поставуваат никакви други услови. Ајде видиме. Значи, сметат дека се одлично организирани на тој план и моди добро, па сега да почекаме да видиме што ќе се случи август натам. Да се надеваме дека заврши ерата на играње на фудбал на Могила, дека конечно треба да игра на Гоце Далчев. Да се вратат на старото буниште, на вистинското место. Така е, се согласувам. Ви благодарам, здравје и се најдобро. Имајте убав ден. Исто на вас ви благодарам.